ќе се создаде една правна празнина. По законот за добивка едноставно овој систем ќе биде анулиран додека во законот за спорт не се нуди друг систем кој што би им помогнал на спортистите да вложуваат во спортот. Не може да се носи ваква реформа без притоа да бидат повикани спортските федерации, спортските клубови, спортските работници и спортистите кои што едноставно живеат од поддршката која што ја создава овој начин. Та имаше индикации дека на еден начин имаше можност да се злоупотребуваат ваквите средства преку постојниот начин, односно постојното законско редување. Поминавме на промена токму во овој дел од законот, се со цел да може на еден поефикасен, попрецизен и порегулиран начин да се финансира спортот